Поздрав до сите. Овој пат уште еднаш ќе презентираме една доста интересна онлайн облажувалница, односно Маратон Бет, една доста, би рекол, интересна, иако недоволно популарна, барем во Македонија. Можеби не е првото нешто на кое што ќе ви текне кога ќе споменете онлайн облажувалница, но maratonbet.com има доста привлечни работи за кои што ќе може да слушнете во продолжение. Искрено, оваа облажувалница е доста позната во Обединетото кралство, во Шкотска, Англија, Република и Северна Ирска, каде што има и седиштето, но достапна е на 20 јазици во повеќе од 187 земји во светот, што има негде корисничка мрежа од 1,5 милиони корисници, што доволно само по себе говори за големите амбиции на Маратон Бет. Особено големо внимание maratonbet.com посветува на земјите во Источна Европа, а тука е, нели, и Македонија. Еве, ја гледате на вашата позадина, значи, ова е почетната страница на Маратон Бет. Веб страната има едноставен информативен дизајн. Најголем дел од страната заземаат тие популарни настани на денот. Ги гледате во средишниот дел, тие што се лајв натпревари, имате и опција популарна, која што ќе кликнеме сега. Тука се нормално Англија, Шпанија, Италија, Франција и така натаму. Меѓутоа, ред со ред, од левата страна ги имате спортовите на кои што можете да се обложувате, а може да се обложувате на доста спортови. Исто така, на средина, како што кажав, сите и се понудите на обложување во живо. Во моментов, кои натпревари се играат, може да се обложувате на тенис, фудбал во моментов има и така натаму, и така натаму. И вашиот тикет секогаш е на десната страна. Обемот на спортови кои што ги нуди Маратон Бет е стварно одличен, значи, дефинитивно, од керлинг до сумо борење, па сега вие размислете за какви видови на спортови можете да се обложувате на Маратон Бет. Би рекол дека во оваа категорија Маратон Бет се едни од најдобрите, значи, во обложувачката индустрија. Најважна карактеристика се нивните маргини на коефициентите. Тие се неверојатно ниски, значи, за разлика од другите обложувалници, и се 1,5 на фудбалските натпревари. Во превод, значи, тоа значи дека не одземаат од висината на коефициентите, што значи поголеми коефициенти за корисниците, односно за вас, љубителите на спортското обложување, особено кога станува збор за фудбалот. Обложувањето е едноставно, еве, ќе одиме на популарни лиги, ќе кликнеме, имате тука и опции, фудбал, ракомет, хокеј, тенис, баскетбол и одбојка. Да видиме што ни нуди англиската Премиер лига овој пат, Барнли, Челси. Кликнуваме на натпреварот и веќе ги имате сите опции на кои што можете да се обложувате. Можете да се обложувате на голови, можете, значи, има се на се овде 235 видови на игри само за овој натпревар. Ја мислам дека ќе победи Челси, така да ќе си кликнам на Челси, што е добар коефициент 1.9. По другите кладилници дефинитивно коефициентот е помал. Кликнувате на 1.9 и од десната страна, како што кажав, излага вашиот тикет. Може да видите Барнли Челси, Челси to win, односно победа на Челси со 1.90. Овдека ја пишувате вашата уплата, 50 евра, на пример, и place bet. Едноставно и лесно. Може, како што кажавме, во горните мени има спорт, лајв, тото, казино, лајв казино и така натаму. Оние казино и лајв казино се вообичаени за сите онлайн обложувалници. Во случајов кликнавме на казино да видиме што Маратон Бет ни нуди во опцијата казино, а тука ги има сите оние игри кои што може да се играт и во оние, нели, нормални, обични казина. Може да играте еден куп игри, еве, погледнете колкаво е менито надоле. Значи, навистина има неверојатна понуда. Меѓутоа, во секој случај, добро тоа што лесно можете да се снајдете, со оглед на тоа што све е пред вас, еве, може да играте сокер, може да играте, не знам, Борг, Кинг Конг игри, преку игрите да заработувате пари. Одиме во лајв казиното и лајв казиното е нешто вообичаено, значи кога станува збор за овие обложувачки онлайн обложувалници. А Маратон Бет и овдека има доста популарни игри, како на пример може да играте Ројал, Холдем покер, рулет и така натаму, и тоа да играте лајв. Да играте со овие тами кои што се на вашата слика, меѓутоа можете да си пробате среќа и со тркало на среќата, еве, на пример, во овој случај. Одиме понатаму, Тото. Тоа е една доста интересна опција, значи, кога станува збор за Маратон Бет, ретко кои онлайн обложувалници има ваква опција. Самата обложувалница ви нуди одреден број на натпревари, во случајов имаме осум натпревари, две од Премиер Лига, три од Шпанија, еден од Турција и два меча од Шведска. Натпреварите имаат одлични коефициенти, со кликање на нив може да се обложите, меѓутоа мора да се обложите на сите натпревари и оној кој што ќе погоди највеќе точни натпревари со најголем коефициент секогаш има одлична добивка. Ова е дефинитивно нешто интересно и невообичаено за некои интернет страни, меѓутоа за Маратон Бет е доста популарно и вообичаено. Нивната максимална добивка може на Маратон Бет да ви биде дури 250.000 евра, што е дефинитивно нешто одлично. Веб страната ги има сите основни работи, значи, коефициентите кажавме дека се мали, американски стил најчесто викаат дека личи оваа страна, макар има можеби некој си застарен дизајн, но дефинитивно има неверојатна понуда. Отприлика тоа е тоа. Во долниот дел, заборавив да кажам, има, значи, да прочитате за политиката на фирмата, за и слично, меѓутоа највеќе информации што се однесува за Маратон Бет може да добиете на македонски јазик на Кладење, www.kladenje.mk, каде што имате одлична рецензија за оваа онлайн обложувалница и може да прочитате све што, еве, на пример, јас сум заборавил да кажам овој пат на ова видео. Поздрав од мене, се надам дека ви олеснав и ви ја представив добро Маратон Бет, а ние се гледаме следен пат со некое друго видео. Поздрав!